Околу стотина крводарители од општините Кочани, Зрновци и Чешиново Влешево на заедничка средба по повод Светскиот ден на крводарителите 14 јуни. Оние кои скапоцената течност ја дарувале повеќе од 5 пати, добија признанија и награди од општинската организација на Црвен Крст Кочани. За 75 пати дарувана крв Кочанската организација на Црвен Крст признание му додели на Ацо Захариев. Благодарници за 50 пати дарувана крв добија Васе Митев, Ане Каров и Сашко Костадинов. Темата на овогодишното мото под кое се одбележува денот е «Дарувај крв, дарувај сега, дарувај често». Инаку планот за крводарување на Обштинската организација на Црвениот Крст Кочани минатата година беше исполнет со 95% и годинава од испоред планираното. Бројката останува иста, значи самиот план е 1350 собрани крвни единици. До сега се спроведени 7 кровителски акции и се собрани 410 крвни единици. Работиме на обезбедување на целосно на кровителскиот план за 2017 година. Неопишливо е, хумано се дарува крв. Препорачувам сите млади да даруваат крв, да бидат хумани, се прочистува телото. Значи, само човекот лично бенефицира за лично за себе. Нема никакви негативни страни од дарувањето крв и, како можеш да видите, не сме малку крводарители, доста голем број има и препорачувам сите да даруваат крв. На средбата им беше одадена почет и благодарност на крводарителите кои со своето дарување крв го даваат животоспасувачкиот подарок на оние на кои им е потребна. Целта на ваквото одбележување е да се подигне свеста за значењето на крводарителството и за потребата од регуларно дарување крв. Во месец јуни Обштинската организација на Црвениот Крст Кочани ќе спроведе две крводарителски акции, една редовна последниот четврток од месецот и една во полициската станица Кочани.